Здраво, ова е 338-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која збери на први початоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Никеп од Рич Папијат, во кој станува збор за оформувањето на ирското хип-хоп трио Никеп, кое е составено од професорот зад миксета JJ со фантомка со ирско знаме и двајца MC-а, Наоис и Лиам OG. Уникатното кај овие артисти е чинител што рапуваат на мајчин ирски јазик, што е фактор за стекнување на нивната популарност во Белфаст во 2019 година, затоа што грото ирски хип-хоп артисти рапуваат на англиски. Овој бенд го користи јазикот како најсилно оружје против полицијата, власта и долгогодишниот окупатор, за да го изрази собствениот бунт против сите потиснувачи на нивните слободи и права за слободен израз, избориштето на нивната индигнација и непокор. Богатството на овој филм се крие во случајното наретување на испишаните стихови од страна на професорот, кој на времето бил заинтересиран за создавање музика, па поривот на младите момци го мотивира да ја избрише прашината од миксетата во неговата гаража, се зафати со создавање на нова музичка подлога од битови, врз кои ќе може да го изразат своето незадоволство во стих ирските бунтовници. За да биде најавтентично што може остварувањето на бендот, улогите на членовите на Никеп ги глумат самите основачи на бендот, односно се глумат самите себеси во рекреирањето на создавањето на групацијата и нејзиното популаризирање. За да добие на тежина проектот, се приклучува и Майкл Фасбендер, кој глуми улога на родител на еден од емисијата, кој на времето исто така бил убеден за издвојување на победата на мајчиниот јазик со презир против окупаторот, но штом ќе согледа колка внимание неговиот син постигнал со обрнувањето на светскиот фокус на ирскиот јазик, сваќа дека неговиот син ја практикува животната мантра во која зборовите се најсилното оружје на ирецот. Постоечки е финансискиот дисбаланс на сталежите во Ирска, од каде потекнуваат артистите и против кои го испишуваат нивниот гнев, односно, нивниот ритмички рецитал е всушност воен поход против самоќниот финансиски и религиозен владетел кој го има поделено народот за подобро да го владее. Најефективен се содржател на овој револт е ејакулацијата на еден од членовите на бендот кој има мерак на британки да им ги соопштува борбените пароли на глас, насреде којтус што е врвна хумористична секвенца по која ќе се памти филмот. Ликот на Фасбендер војува некаква невидлива војна за која можеби не треба да знаеме како ја војува, додека е жив и здрав, ќе пркоси на окупаторот додека младите патат од постколонијален стрес. За да добиете представа, само 1% од ирска, односно 80.000 луѓе се говорители на мајчиниот ирско-галски јазик, чисто колку да имате представа колкава публика ги разбира нивните текстови, со оглед на тоа што младите се помалку оговорат овој јазик. Секако дека има неколку периодични фикциони и интервенции за раководењето на напоменатите фракции, како во случајот на корумпираните радикални републиканци против дрога, пред да станат составен дел од ИРА. Тие слободумни превиткувања на историјата е за да се доближат некои настани за да се во функција на хумористичните замисли, а не само да се препише историјата по собствен мерак, што секако дека е искушение за сите автори. Двајца неранимајковци и нивен преведувач во полиција прават бенд и ние сведочиме о нивниот подем. Млади се за да имаат пат и неинвентивност и репетитивност на изданијата. Не би се согласил до крај со моите светски колеги дека е доку-драма во прашање, затоа што извадоците на видеоснимките од настапите се во функција на играниот наратив, така што од првиот кадар се алудира дека гледачот ќе гледа играна форма на биопик, само што до целта ќе се дојде со дополнителна употреба на документарен материјал, затоа што е речиси непостојачка етичката линија меѓу фикцијата и документаристиката во творовата и би се држал до мериторниот термин драмедија, како кованица која е најблиска до драматуршката поставеност на чинителите. Називот на групата доаѓа од навиката на ИРА да ги пукаат дилерите во колена, како обид на нивно казнување и најважно ниту една дрога не била повредена за време на снимањето на филмот, како што знаат да напишат авторите во одјавната шпица. Почетоците на кариерата на Гај Ричи, како и Корнето трилогијата на Едгар Рајт се местата со кои треба да се повлечат паралели во изведбата на хуморот во творбата, како и бојловски деликвенции на кои бевме навикнати да ги гледаме во Трейнспотинг. Има причина зашто момците од бендот врска немаат кој е и што е Еби Роуд, затоа што
денешните генерации на слушатели не се заинтересирани да изучуваат и истражуваат музичка историја, затоа што се заслепени дека музиката почнува од нив, сега и овде, па затоа провидната ароганција е евидентна кај нив. Незаборавна ќе биде за мене брканицата од страна на фановите на Rangers за украдениот реквизит на Smack My Bitch Up на Prodigy. Музиката на Никеп е огранок на бумба по 90-тите со легура со електронски бит, идеална за секој слушател на хип-хоп, така што не се само залепени безумни рими врз анахрон рудиментарен бит, туку се во постојана резонанца со афинитетите на модерниот слушател, сепак не отклонувајќи се од сопствената епистемиолошка кауза за ковање на словото против узурпаторот, појдовна нишка која им ја гарантира визибилноста во медиумите. Дали е само одржлива и долгорочна или само во прашање е бенд со еднолична карактеристика, без еволутивен потенцијал, ќе оставиме времето и музичката историја да покаже. Снимателот на Белфаст и Тед Ласо, Рајан Кернаган, е кинематограферот на овој филм, кој максимално го искористува контрастот помеѓу сивилото на денешницата во екстериерите на Белфаст, наспроти бликањето на колоритот на светлото за време на настапите на артистите, како едно извориште на артистичката слобода. Тоа значи дека се наоѓа спрега помеѓу видеоснимките од настапите, снимени на рака и стабилизираните сцени, кога надмудрувањата се само со зборови, а не со физичка пресметка. За да може филмот да се нарече Гај Ричовски, заслужени се монтажерите Крис Гил и Джилиан Улрихс, кои знаат каде да пресечат во хумористичните реплики и да создадат брз ритм на одвивање на лудориите, и затоа невозможно е да го загуби филмот вашето внимание, без разлика што знаете дека неизбежно е достигнувањето на светската слава. Толку е Гај Ричовски што ни Гај Ричи не може денес да сними вакви филмови. Филмот дури има и една clay-motion сцена, во која ликовите се сведени на фигури за време на еден нивен халуцинаторен трип во потерата, за да биде хибридизацијата уште послоевита во борбата против британскиот империализам. Британскиот режисер Рич Пепијат е доста интригантен автор, кому поривот да застане на страната на обичниот малиот човек кој нема намера да премолчи пред неправдата станува евидентен белег во неговото творештво, лајтмотив кој е доминантен во разноврсните форми кои ги применува во филмографијата. Од неговиот едночасовен документарен филм One Rogue Reporter од 2014 година на тапет ги става неетичките и аморални уредници на медиумите, соочувајќи ги со нивните лаги пред камера, неретко представувајќи се под лажно име, само за да може да им се доближи и ги изложи пред јавноста какви лажговци се всушност. Во неговиот краток филм Grounded од 2018 година на шведска студентка се побунува во авион и одбива да седне на седиштето за да полета авионот, бидејќи е свесна дека депортиран човек во Авганистан може да биде екзекутиран таму. Филм за постојачки инцидент на аеродром, каде обичниот човек прави херојски подвиг во дадена ситуација. Додека пак кога е во прашање искажувањето на сопственото мислење, тогаш мора да се земе предвид и Backseat Driver, краток игран филм од 2019 година во кој еден шофер на богаташот кој го вози во службениот автомобил му кажува се што му лежи на срце и душа за корупцијата на врвот на државата и експлоатацијата на гневната работна сила, со одличен пресврт со замена на идентитетите. Излевањето на гневот во облик на протест е именител кој е составен дел од сите творби на Пепијат, така што вербализирањето на протестот преку артистичкиот стих на мајчин јазик се вклопува во неговата девиза да го даде микрофонот на запоставениот, занемарениот обичен човек, кој наоѓа начин да ги нагласи неговите маки. Режисерот Хичкоковски се појавува на една од фотографиите од филмот и пред да го сними филмот има работено видеоспотови за бендот. Исчекорот се состои во натуршчиците кои автентично се глумат себе си, но дискутабилно е согледувањето дали хероизацијата на ликовите ги надминува препишаните димензии во непостојаните превирања помеѓу нив и прави карикатури од музичарите во предодредениот факсимил за биопик на бендови. Филмот беше составен дел од селекцијата Next на Sundance, каде беше награден од публиката и потоа се прикажа на South by Southwest, Трайбека, Сиднеј, Карлови Вари, играше секаде, само во Израел не, додека пак Sony ги купија правата за дистрибуција на филмот од овие филмски фестивали, кој покрај тоа што е биопик за хип-хоп група, содржи и побуна на обесправената единка против трулиот колективитет, станувајќи ирски представник за интернационален Оскар во 2025 година, со оглед на тоа што половина од филмот не е ни на англиски.
Биографски игран филм за една уникатна дружина, за борци за мајчиниот јазик, кои го негуваат до тој степен што одлучуваат да рапуваат со негова помош, застанувајќи против тираните и изразувајќи го својот револт против неправдата. Не заборавајте, секој изговорен збор на ирски јазик е испукан куршум за ирската слобода. Ако морам да го евалуирам, тогаш Никеп од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 338-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!